Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Во рамките на општината или во рамки на владата треба да си ја врши својата работа стручно и професионално. Јас можам да ви кажам за моето искуство. Јавното комунално предпријатие Дервен е основано од општината, меѓутоа воопшто ние не се мешаме во нивната работа. Јас дури може ќе ви звучи неверојатно, воопшто не се мешам во работата на комисијата за јавни набавки, односно на одделот за јавни набавки во општината. Ја наследив администрацијата таква каква што е. Сега тоа ќе ви го сликовито народски ќе ви го објаснам на следниот начин. Прво затоа што јас не сакам да се мешам во јавните набавки, затоа што тоа не треба да го прави ни еден одговорен градоначалник, а второ еве поилустративно да ви објаснам, па се погоди така скоро сите или поголемиот дел од тие што се одговорни за јавните набавки во општинската администрација, во одделението за јавни набавки не припаѓаат на мојата политичка ориентација, дури и да сакам, јас не би можел да вршам никакво влијание врзнен. За ниједна така јавна имаме... набавка, јас никогаш не сум кажал кого да го изберат и така натаму. Парадокс. Новинарски истражувачки приказни.